Студентите кои живеат во студентскиот дом Гоце Делчев се задоволни од реновирањето на блокот Б, како и од најавите за реконструкција и на останатите блокови. Вселувањето во реконструираниот блок, односно во реновираните соби каде е поставен комплетно нов мебел, се одвива етапно. Од она што денес можеше да се забележи на терен, привршува поставувањето на мебелот на трите ката кои преостанаа. Реновирањето на студентскиот дом Гоце Делчев за оние кои таму живеат, значи подобрување на начинот на студирање. Студентите, задоволни од новите услови, се надеваат дека што поскоро сите студенти од овој дом ќе имаат исти можности. Денеска се преселуваме ние од петиот кат во новиот реновиран блок Б и сега ја познаваме собата, гледаме дека се имаме нови прозорци. Задоволен сум многу од тоа како е реновирана собата. Исто така посакувам што побрзо да се реновираат и другите три блока, па така да сите студенти седат во нов и реновиран блок. Реновирањето на блокот Б многу влијае врз студентите, со што им го подобрува начинот на студирање. Па мисла, очекуваме сите блокови да бидат реновирани како овој. Сега, како што гледате, сѐ е ново, убаво. Во другите блокови се надеваме дека ќе биде исто така како и тука. Министерството за образование и наука веќе го заврши проектот за реконструкција и санација на блокот А, односно вториот следен блок за реконструкција. Распишан е тендер за неговата реконструкција и санација, а понудите ќе бидат отворени на 7 декември. Завршувањето на работите на студентскиот дом Гоце Делчев би можеле да завршат до крајот на 2016-та или почетокот на 2017 година.